Општина Газибаба им ги враќа надлежностите на месните и урбаните заедници на подрачјето на Газибаба. На 23 септември в недела во сите месни заедници од 17 до 20 часот ќе се спроведат избори на членови на совети на урбаните и месните заедници на територија на Газибаба. Како што најави градоначалникот Борис Георгиевски, со тајно гласање ќе бидат избрани оние кои ќе бидат врската помеѓу граѓаните и општината, врска која ја изгуби својата вредност во изминатите години. Редно време е да и местните и урбаните заедници да почнат да работат со целиот свој капацитет. Местните заедници повторно ги ставаме во функција за да граѓаните можат своите предлози, иницијативи, барања и критики да ги достават до мене, со што општината ќе ја направиме транспарентен сервис на граѓаните. Градоначалникот Георгиевски додаде дека на овој начин се создава општина отворена и услужна за сите граѓани. Георгиевски очекува од новоизбраните членови целосно да се вложат во работата за и тие да придонесат во развојот на општината и за доброто на сите кои живеат и создаваат во неа.